Започнуваме со Бобан Бабунски, селекторот на младата фудбалска репрезентација до 21 година, по триумфот над Азербејџан, а во пресрет на новиот дуел со Норвешка кој ве очекува во вторник, какви се очекувањата од овој надпревар, веројатно офанзивно и повторно на победа? Да, нашата идеја секогаш е иста во младата селекција. Се обидуваме да наметнеме свој стил, како и на сите надпревари. Меѓутоа, зависи и од противникот, како ќе ти дозволи, нели, на домашен терен, на гостински. Задоволни сме од играта на против Азербејџан. Очекувавме дека ќе биде сигурно вака потешко и може би со ваков еден стил на игра, кој што го наметнавме, очекувавме и подобар резултат, меѓутоа секогаш е тешко првиот натпревар кога мораш да победиш, кога сите очекуваат повеќе голови, не знаејќи го квалитетот може би доволно на Азербејџан, иако е анонимно име, меѓутоа после анализите и она што они го направија во квалификациите против Норвешка, победија таму 3-1 и на свој терен имаат квалитетни играчи кои што и овој пат и они настапија за младата, веќе се во оваа селекција, имаат континуитет и во своите клубови во Азербејџан. Сепак ме радува тоа што може би после долго време е една од најдобрите игри на оваа генерација, кога сите се собрани, кога сите достапни, навистина може да одиграме добро и се истрача добро, беа солидарни, учествува во сите моменти на игра, нели во офанзива и во дефанзива, што е идејата да продолжиме натака да ги креираме во тој правец и да ги подготвуваме понатаму за А селекција, како би можеле да дојдат спремни за повисоки достроли. Норвешка е на почетокот на квалификациите беше еден од фаворитите заедно со Португал и Израел, гледајќи ги нивните игри и анализите на индивидуалните нивни играчи кои што настапуваат за Норвешка. Се работи за многу, многу квалитетна репрезентација кои што игра офанзивен фудбал, има идеја секогаш да даде гол повеќе, практично сите играчи на Норвешка се моделирани за да креираат офанзива према напред и може би тоа е ризикот што они го превзема и има послаби резултати на последниве надпревари, може би тоа е некој ефект за нив кој што би требало да го искористиме, се враќаат од порез од Израел. И после она што се случуваше против нив во Норвешка, одигра фантастично прво полувреме против нас, иако им помогна на некој начин ситуацијата што имаше и пенал и црвен картон. Меѓутоа, на домашен терен е момент каде што ние треба да покажеме својата сила, својата енергија. Навистина, бодовите ни се необходни, на домашен терен треба да докажеме дека овде не може да дојде никој за да се обиде да не победи.